Dobro počitovani. Ова е фотографија на Нино Васев, директорот на онкологија, кој што го укинува като системот и го враќа рачното дозирање на цитостатици и терапии. Истата фотографија имате зад мене на видео зидот. На оваа фотографија јасно се гледа дека е во штабот на СДС во Бутел, каде веројатно нема медицински симпозиум, туку Васев учествува во партиска индокринација или партиска акција. Ова е следната фотографија на Нухи, директор на онкологија, кој што признава дека со лажни документи си го лекувал семејството на онкологија. Исто ја имате и таа фотографија зад мене. Фотографиран во штабот на ДУИ, го држи во цврста предградка Али Ахмети, веројатно благодарен за позицијата на онкологија. Почитувани, ова се само две од низа фотографии на директори од онкологија по партиски штабови и активности додека трае грозоморијето со пациентите. Најмалку две години се укажува на постоење злосторничко здружување за крадење на цитостатици и други скапи лекови од пациенти на онкологија. Најмалку две години државата молкум го дозволува тоа. Почитувани, прво, укинувањето на като системот, а потоа и креирање на системска мрежа за криминал со смртни последици е овозможено со силна партиска политичка поддршка. Поинаку не може. Изговорено или премолчено, СДС, ДУИ и нивните сателити во криминалот сите се одговорни за ова грозоморие. Почитувани, отворено се сомневаме на можноста за влијание во истрагата и процесот како и многупати досега. Оставка на владата е предуслов за вистинска истрага, за висок криминал со смртни последици. Се друго ќе е сокривање на вистината и изигрување на правдата со обвинување на некој нов кабел. Се краде од буџетот, се краде од клиники, се краде од пациенти, се бара мито, се продава на црни пазари. Ова е се само не здравство, ова е се само не влада. Само избори се спасот.